Временска прогноза на телевизија Тилма. По текот на утрешниот ден, подрачјата на Македонија ќе започне да потпаѓа под влијание на циклонска активност, која најпрво ќе почне ги зафаќа западните делови од земјава, па придвижувајќи се кон централните делови, очекуваме оваа нестабилност да зафати поголем дел од земјава. Наместо овие процеси ќе бидат и нешто поинтензивни, но позастапени ќе бидат во ноќните часови кон сабота, со што локално очекуваме да преминуваат и во форма на краткотрајно невреме со засилен ветер со брзини над 70 км на час, а наместо оваа количина на дожд да надминува и над 30 литри на метар квадратен воден талог. Максимумот ќе биде релативно висок, така што ќе имаме нешто и надпросечна дневна температура. Утре во Скопје до 28 степени забележуваме покрај поради облачното време и минимумот значително повисок во споредба со оној минимум кој што го имавме деновиве. Куманово наутро 16, дневна до 26, Гостивар преку ден до 22, Маврово мошне мала температурна разлика во текот на денот, температурата ќе се движи во интервал од 12 до 15 степени. Прилеп максимум до 24, како и во Охрид Битола 27, Притор максимум до 22 степена. Во југоисточните делови од земјава и овде нестабилност, максимум до 28 степени во Гевгелија, Дојран и Струмица, Демир Капија топло утре 29, Кавадарци и Радовиш до 27 степени. Нестабилност има и во североисточните делови од земјава и овде со повисока како минимална, така и максимална температура. Штип 28, Виница 26, Крива Паланка максимум до 25 степени. Оваа нестабилност ќе се задржи за време на викендот, забележуваме релативно висока утринска температура, а дневната ќе биде само во благо намалување, така што ќе се задржи релативно топло преку ден. Максимумот за сабота до 25, во недела до 24 степени. И веќе од понеделник, поточно во првите денови од следната работна недела, повторно ни следува стабилизирање на временската состојба, максимумот за понеделник од 16 до 24 степени. Ви благодарам на вниманието и пријатно.